Дистрибуцијата ќе биде навреме завршена во текот на денешниот ден од нашите тимови, 12 тима се во прашање, кои што низ државата ќе ги дистрибуираат овој гласачки материјал. За досегашниот тек на вториот дел од кампањата можам да кажам дека помина во една мирна атмосфера, би рекол, без некои посериозни нарушувања. Кандидатите се држеа до своите агенди. Нормални се некои понервозни реакции од страна на кандидатите во последните денови пред вториот круг на гласање, меѓутоа за нас тоа не е важно, важно е во недела да имаме еден чист, фер, коректен изборен ден. Вчера во раните утрински часови завршивме, овај, целокупното, овај, печатење, средување, комплетирање на материјалите. Така да, овај, сè е во ред. Можам да порачам на фалсификаторите, да речем, да не се мачат, бидејќи овие ливчиња се стварно, стварно презаштитени и не постои можност за фалсификат.